Една или 120 изборни единици, отворени листи за избор на пратеници или нешто сосема друго. Владата денеска ги почна разговорите со меѓународните институции за измени на изборниот законник, но со опозицијата повторно имаат спротиставени мислења. Заеднички ставки се гради на работни средби. Една изборна единица е прифатливо. Прифатливо е за нас и отворените листи. Една изборна единица и отворени листи не одат една со една, заради тоа што од 120 кандидати да го барате тој кој што сакате да го гласате, навистина дава преференција на големите градови, руралните средини ќе го немат своето право, но повеќе изборни единици со отворени листи е прифатливо, или само една изборна единица, тоа ние сме само еден мал партиципиент од сите политички субјекти, но верувам дека и другите политички субјекти ќе направат исчекор за да имаме помодернистички демократски права на правото на бирачот, на нашите граѓани, така да апелирам да се седне, да работат институциите заедно, политичките партии внатре, пред се експертите и стручните луѓе, да донесеме нов изборен закон и колку што е можно побрзо. ПМРО ДПМН се расположени за разговора и имаат и нова идеја која и нивниот председател Деновиве ја промовираше на Телма. Предлагаат мнозински модел за избор на пратеници во еден изборен круг по примерот на САД и Велика Британија, со кој сметаат дека пратениците ќе имаат повисок личен интегритет. Има 120 изборни единици и оној кој што освојува најмногу гласови во првиот круг да биде избран за пратеник. Зошто во еден круг? Затоа што манипулациите и комбинациите секогаш се прават помеѓу двата круга. Тоа е модел кој што носи стабилност и во Велика Британија, и во Соединетите Американски држави, и уште во неколку држави кои што ги има воведено. Европската Унија и ОПСЕ ОДИХР пак предлагаат пропорционален изборен модел со отворени листи. Деновиве и помалите политички партии излегоа со истиот предлог, плюс намалување на бројот на изборни единици, од причина што со постојниот модел мака мача да стигнат барем до една фотеља во македонскиот парламент. Нив ги поддржа и председателот на државата, кој смета и дека прагот на потребни гласови треба да биде минимален или воопшто да го нема. И експертите навиваат за отворени листи и една изборна единица, со што смета дека ќе се ограничи моќта на големите партии, а ќе се зголеми шансата повеќе партии да влезат во собранието без да мораат да коалицираат.